Ai contacti più una però. Cu ocuparea o adotta? Da. Amore de mațină de lui. De mațină. Vedi că ai fatul lui Iov, dar ai fatul. De mațină. Da. Aha, aha. Mă scapi să mă uzatui, nu sunt nici trebuie la ținită, sigur. A, ai vreo, peste se dungă. Te vei că nu mă se scapi. Stimă așa? Ова е само кожата излюпена. Ништо не е тука. Сега овде се дефектите. Само на новото добро изгледате, не се разпарам добре. Не, ова е само фатено за стечење. Сега овде ќе видиме. Тука е пукната коска, да? И аз мислам дека овде се работи за фрактура. А, еве. Да, отишто. Ке мора, ке владе тоа утре. Ке мора? Да. Ете, скршена е коската. Еве, ја водежам во раце коската моментално. Разбираш? Е. А зашо не ја само не ја истегнеш, не ја фиксираш и ја ставиш му да ја ставиш? Што ми да намести? Не, засмејам, а смешно. А шо? Знам. Што се проявило шо? Едното јајце го породила. Значи, принудно ќе биде уштроено од едното јајце. Значи, што не хигиенски е... Не можеш двете? Ке го исечам и другото. И тести се го скинало, бе, човече. Сакам ова да го снимиш без зебанција. Не, зафркавај, види како го скинало. Река не пукнал, ке го искрварил. Ова само е набиеница. Значи, овде имаме прекинување на континуитетна мускулатура. Се шиела, кожата ке се сошиела. Имаме кастрирање на мачарот. Овде имаме фрактура на подкореница. И јас ќе ја сошијам и ќе ја имобилизирам денеска. Утре одиме на операција ќе влада. Леле. Нема чаре. Нема чаре. Нема чаре. Мачката е добра. Ова овде е само откинување на кожата, која многу брзо ќе зарасне, и оваа кожичка овде, шо фали, отприлика околу 1 сантим, ќе се сошие. Тоа се актуелните повреди на животното. Тоа е тоа. Сега во моментов, ако сакаш, може да седиш, ако не, може да излезеш. Ве разбираш? Дека сам? Да, тоа е тоа.